Развојот на политичката ситуација и стабилизацијата во Македонија повод за нови реакции од меѓународната заедница, која ја поздравува одлуката на председателот Ѓорги Иванов да го додели мандатот на лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев. Македонија 2025 ги повика сите релевантни партии, групи и организации кои беа опфатени од политичката криза да ги стават настрана своите партиски интереси и да се фокусираат на градење на добра економска средина, во која странските и локалните компании и предприемачи ќе бидат стимулирани да ги продолжат нивните инвестиции во Македонија. Една од најважните одлики на демократиите е беспрекорното предавање на власта, што во Македонија треба да доведе до нормализирање на демократскиот процес и ќе го овозможи изнесувањето на различните гледишта во политичкиот диалог. Предавањето на власт им покажува и потврдува на сегашните и потенцијалните локални и странски инвеститори дека Македонија продолжува да биде отворена за бизнисот и гледа нанапред кон одржување на економскиот раст и просперитет преку економски развој. Француското Министерство за надворешни работи преку соопштение порача дека Париз очекува брзо формирање влада, диалог во институциите и спроведување на реформите. Ова е важна можност за земјата да излезе од политичката криза. Се надеваме дека новата влада ќе биде наскоро формирана. Франција ги повикува сите политички сили застапени во собранието да воспостават конструктивен диалог во рамките на институциите, така што идните власти за скоро време ќе почнат со спроведување на итните реформи неопходни за трајна стабилизација на земјата и напредок на патот кон евроинтеграцијата. Слични пораки за брзо формирање влада, реформи и враќање на евроатлантскиот пат на земјава испрати и министерот за надворешни работи и меѓународна соработка на Италија Анџелино Алфано, кој истакна дека ја цени одлуката на Иванов да му го довери мандатот за формирање на новата извршна власт на Заев. Се работи за важен обид кој има за цел решавање на сегашната тешка политичка криза. Се надеваме дека во Скопје наскоро ќе се формира нова влада, поддржана од страна на парламентарното мнозинство и посветена на донесувањето на суштински внатрешни реформи за брзо обновување на европскиот и евроатлантскиот пат на земјата. Во овој контекст, земјата ќе може да продолжи да смета на поддршката од Италија, кој е актуелен претседавач на процесот на Западен Балкан. Првите реакции веднаш по одлуката на Иванов да го додели мандатот на председателот на СДСМ Зоран Заев пристигнаа од Брисел и Вашингтон, а потоа и од Германија, Велика Британија, НАТО, Полска. Сите повикуваат на брзо формирање влада, заедничко конструктивно работење, спроведување на итните реформи и враќање на земјата на евроатлантскиот пат.